Добро вечер, мои сограѓани. Добро вечер на сите присутни вечерва, кои беспоштедно и храбро решија да се борат на демократски начин, а не на насилнички начин за слободата и за иднината на нашата држава. Согласно мојата возраст, јас денес решив да проговорам малку за животот, потенцијалот и потенцијалот на студентите и студентскиот парламент. При тоа најмногу алудирајќи на лажниот студентски парламент на нашиот универзитет Гоце Делчев. Сите оние кои тврдат за постоењето на оваков студентски парламент дефинитивно се лажат самите себе и ги лажат сите околу нив. Каков е тој студентски парламент кога луѓето кои стојат на чело на ова студентско тело се главните организатори на забавите на ВМРО-ДПМНЕ? Каков е тој студентски парламент кој не посветува нималку внимание за студентите и за нивните права? Каков е тој студентски парламент кој се дрзна да се префрли во политиката и да ја критикува опозицијата? Драги сограѓани, најреално ви тврдам, не постои такво тело, не постои студентски парламент кој се грижи за студентите, туку постои студентски парламент кој е само дел од организацијата наречена партиски мегафони на ВМРО-ДПМНЕ. Верувале или не, членовите, па и претпоставениците на ова тело се членови на ВМРО. Претпоставените од редовите на власта, суровата вистина излезе на виделина. Ветивте многу за студентите и за нивните права, но ништо не остваривте. Време е ваквата негрижа за младите потенцијали да биде запрена. Јас, како студент, се приклучив на отпорот против оваа власт, затоа што мојата иднина ја гледам во Македонија, а не некаде далеку од мојата земја и од моето родено место. Време е и ние студентите да ѝ порачаме на оваа влада: доста е, одете си, доста ни е од вас. Доста е!